Вредностите и луѓето придонесоа за денешните резултати. Во 20 години работа, МЦМС спроведе 1578 проекти со вкупна вредност од над 50 милиони евра. Географски, најголем број од проектите, 648, како локација ја имале целата територија на Република Македонија. 595 биле локално насочени. Посебните региони биле во фокусот на 113 проекти, а меѓународно, претежно во Косово и на Балканот, биле насочени активностите на 222 проекти. Најголем број на проектите биле спроведени преку финансиска поддршка. Потоа следуваат проектите за обука и проектите за застапување, инфраструктура, раководење и заеми. Проектите на МЦМС најчесто и биле наменети на општата јавност, односно граѓаните, потоа на жителите на руралните заедници, на граѓанските организации, на етничките заедници, на жените, на бегалците и раселените лица, на општините и јавните претпријатија, на лицата со посебни потреби, на децата и младинците, на верските заедници, на државните институции и на малите претпријатија. Фокусот на работа на МЦМС секогаш се луѓето, оние чии животи во некои аспекти биле подобрени поради нашата работа. 140.000 луѓе населени во претежно рурални подрачја со поддршка од МЦМС добија чиста и здрава вода за пиење. До 2010 година МЦМС обезбеди средства за изградба на водоводи во 232 населени места. Развојот на луѓето, јакнењето на капацитетите на организациите, општините и другите институции секогаш биле многу важни за МЦМС. Во овие 20 години, МЦМС спроведе повеќе од 790 обуки, на кои се оспособувале повеќе од 18.600 луѓе од сите возрасти. Една од одликите на МЦМС е да го крши мразот во некои подрачја. Такви беа активностите за образование на ромите, за развој на микро и малите претпријатија, за работата со поранешните борци, со верските заедници. Денес, тие се дел од нашите успешни проекти кои не збогатија со нови искуства, а Македонија со решенија на некои проблеми. Првите 20 години беа полни со предизвици, но тоа е составен дел од растењето и зреењето. До следниот јубилеј, МЦМС ќе остане верен на своите вредности, ќе ги јакне своите човечки капацитети и ќе остварува нови резултати. Секогаш имајќи ја во вид добробитта на македонското општество, зашто ние живееме тука со генерации, со нашите соништа, заедно со сите вас.